ХЕАТ проектот, значи, обуката на директорите, во ова напредна обука за директорите, доста значајно е, бидејќи овој дел, овие делови се посветени на инклузивноста во образованието и многу ќе ни помогне за инклузивноста во средините во кои што работиме. Бидејќи ние колку да сметаме дека сме запознаени, ги негуваме инклузивноста, но кога ќе се согледат некои научни аспекти на овој процес е сепак многу поспецифично и не е сѐ еднакво на она што сме го сметале дека треба да го реализираме и она што на овој начин ќе го реализираме во нашите училишта понатаму. Ќе спроведеме ние и интерни обуки во нашето училиште и ќе се потрудиме да сите наставници бидат запознаени подетално со инклузивноста, а исто така и учениците да го сфатат инклузивниот процес, па и советот на родители ќе биде запознаен на процесот на инклузивност, бидејќи сега со новите законски регулативи инклузивноста веќе ни влегува во училиштата, бидејќи треба да биде сеопфатна инклузивност, не кога сметаме само за инклузивност на лица со посебни потреби, бидејќи во процесот на инклузивност влегуваат многу по сите различности кои што постојат меѓу учениците, па и меѓу вработените во училиштата.